Благодарам. Почитувани граѓани, почитувани колеги, пратеници, пред нас е една многу мачна, една многу жална, една многу трагична, но истовремено и една алармантна ситуација. Ситуација со масовно иселување на граѓаните, особено на младите. Ситуација која што алармиравме со години и која што требаше да се реши вчера, но добро е ако се реши и денес, само да не биде утре или никогаш. Секој од нас или познава, или има некој во својата фамилија, во своето окружување, што веќе се иселил, или што планира, за жал, да го направи тоа. Во Република Македонија, за среќа, војна немаме, која што сегде во светот е главниот фактор што ги брка граѓаните надвор од државата, но ајде да видиме која е причината зошто младите пред се масовно се селат од Република Македонија. Спомнаа колегите пред мене, ке се надоврзам. Покрај огромната вкупна невработеност во Република Македонија, Република Македонија е рекордер во Европа и во светот и со превисокиот степен на младинска невработеност. Само за илустрација, според Светска банка, која што и вие милувате да ја спомнувате, и е најрелевантна финансиска институција во светот, околу 52-53% изнесува младинската невработеност и обстојува на тоа ниво низ изминатите години. Не го коментирам и не ги коментирам бројките од Државниот завод за статистика, бидејќи попис ме немале 13 години, ќе се задржам на меѓународни релевантни институции. Ова, мислам дека сите ќе се согласите, е и главната причина зошто граѓаните масовно ја напуштаат Република Македонија, првенствено најмладите и првенствено оние кои што се најквалификувани и во кои што државата има најмногу вложено во нивното образование. Бројката од преку 400.000 иселени граѓани, која што е од Светска банка исто така, е до пред некоја година. Според проценките и според трендот, моментално може би е преку 600.000. Ќе го земам само за пример табелата од ОЕЦД, која што исто така е меѓународна финансиска кредибилна институција, и само во 2013, за кога имаат последни податоци, бројката на иселени изнесува преку 20.000 граѓани. Можам да замислам колкава е бројката за 2014 и 2015, имајќи ја во предвид катастрофалната и мизерна економска ситуација во која што се наоѓаме како држава. Како резултат на ова, како резултат на висок степен на корупција, на криминал што го слушнавме од снимките, како резултат на катастрофални студентски домови и условите во нив, преку 70% од младите кои што се невработени ја гледаат својата иднина во некоја друга држава, потврдено и во истражувањето на Реактор. Еве, вели, повеќе од 70% од невработените млади се подготвени да го сменат местото на живеење за да најдат работа. Е, сега, ако сите велиме дека иднината на државата на младите останува, а истите тие млади ја гледаат својата иднина во некоја друга држава, мора да се согласиме дека ова е топ приоритет и клучен проблем на државата, која што за жал полека, но сигурно старе и ја губи својата иднина, губејќи ги младите луѓе. Познавајќи ги вашите реакции, колеги од власта, предпоставувам дека ова не ви е доволно. Па ајде, еве, да видиме каква е ситуацијата и со конкретни случаи. Да напоменам, сите луѓе кои што ќе ги споменам се предходно консултирани и имам дозвола за да го направам тоа. Ова е Валентин. Валентин доаѓа, роден е и израснат во едно мало но убаво градче во северозападна, североисточна, се извинувам, Македонија. Колешката Авирович добро знае, предпоставувам. Моментално има 23 години и е забен техничар. Поради неможноста да најде тука соодветно работно место и да обезбеди екзистенција, неколку години живее во Канада. Таму, за разлика од тука, започнал собствен бизнис на свој 19 години и сега вработува десетина луѓе. Не сака и не планира да се врати и да живее во ваква Република Македонија,
иако неизмерно си ја сака татковината. Ова е Никола. Никола доаѓа од едно исто така мало, но преубаво градче од срцето на Источна Македонија. 26 години има моментално, сликане во Москва. Тука се школувал, тука се родил, во него инвестирала државата. Но кога дошло време да земе стипендија за магистерски, бидејќи не можел сам да си обезбеди, му била побарана партиска книжка која што одбил да ја извади. Токму поради тоа, магистрирал со стипендија на Руската председателска академија, каде што моментално е докторант и каде што моментално работи во Центарот за ресурсна академија. Не сака да се врати и не сака да живее во ваква Република Македонија, иако неизмерно си ја сака државата и татковината. Но имаме и малку поразлични случаи, кои што не се ни помалку ни повеќе трагични од овие. Ова е Игорчо. Еве, гледам, некој од вас се смеете, иако воопшто не е смешно, по-трагично и не може да биде. Тоа од мало село, исто така од Источна Македонија. Има 31 година и долги години е невработен. За да преживее и тој и неговото семејство, сезонски работи и бере грозје во Италија за да обезбеди екзистенција за преостанатите месеци од годината. Не сака и не планира да остане да живее во ваква Република Македонија, иако, како и сите нас, повеќе од се си го сака родното огниште и родното место. Да продолжиме понатаму. Ова е Дејан. Дејан доаѓа од еден од најголемите и најубавите градови во Македонија, сместен во југозападниот дел на државата. Таму е роден, таму се школувал, таму израснал. Семеен човек, кој што не можејќи да си го реши тука стамбеното прашање, поради истите политички причини како и предходните што ги наведов, решил во 2014 да замине за Лондон. Ова е сликано во 2014 година во Лондон, македонски граѓанин. И тука не завршува голготата на овој човек. Дејан во 2015 е повторно сликан во Лондон. Можете да видите некоја промена на сликата? Со него и неговата фамилија, малото детенце и сопругата. До толку се тука загрозени, што цело семејство морале во Лондон да избегаат. Не сакаат и не планираат да се вратат, да живеат во ваква Република Македонија, иако си ја сакаат татковината и својот роден град, како и сите ние тука. Зарем треба да продолжам да вадам уште повеќе слики? Зарем треба стотици илјади вакви слики? Зарем треба на плоштад македонски дзид на плачот од овие слики да направиме? И вас сето тоа ви е интересно? И уште велите, ајде, ајде. Па другарите и другарките ми ги избркавте од Македонија. За некоја година кафе ке немам со кого да пијам тука. Само по Фейсбук и по Скайп се гледаме. Ама вас тоа не ви интересира, колеги пратеници од ВМРО да помене. Не ви интересира, бидејќи многу добро сите знаеме. Вашите млади, вашите роднини, вашите блиски удобно се сместени во столчињата на државната администрација. Затоа вас не ви интересира ова прашање и затоа не сакате да им помогнете на овие граѓани кои што замислете, доведени се до најлош степен во своите животи. Своето огниште, својот дом, кои што генерации пред нив го граделе и го создавале, да го напуштат, да бараат корка, леп и екзистенција илјадници километри оддалечени од тука. Па некои мајки и баби своите чеде и деца си ги гледаат само преку интернет. Со години ги немаат допрено, ги немаат бацено, ги немаат гушнато. Зарем не ви интересира ова? Каде ви е човечноста да реагирате и да поддржите? Каде ви е? Имате шанс. Поддржете не во оваа иницијатива. Да ја спречиме белата чума во Република Македонија. Со едно притискање на зеленото копче, колеги пратеници од ВМРО ДПМН, можете да придонесете во подобрување на судбината и на животите на овие граѓани и на оние кои што сакаат да сиселе. Не знам за вас, меѓутоа, јас со гордост и со цело срце
ќе го направам тоа во моментов. Благодарам.